Од понеделник, Кочани ќе биде домакин на 51-то издание на Драмскиот аматерски фестивал. Свеченото отворање и првата представа се закажани за во 20 часот во Центарот за култура Белимугри. Според изборот што го направи селекторот на фестивалот Ѕвездана Ангеловска, годинава ќе има солидна театарска програма, во која ќе учествуваат 14 драмски групи со исто толку представи. Учесниците доаѓаат од Куманово, Крива Паланка, Скопје, Битола, Вевчани, Штип, Кичево, Велес, Виница, Прилеп, како и од градот домакин Кочани. Тие ќе извадат текстови претежно од домашни автори. Освен нив, публиката на Драмскиот аматерски фестивал ќе има можност да ја види и изведбата на театарската аматерска група од Нови Пазар, Република Србија. Исто така, учесници на фестивалот ќе бидат и учениците од основното училиште Синиша Стоилов од Зрновци, кои се овогодишни победници на Драмскиот детски фестивал, што исто така се одржа во Кочани. Како придружна манифестација на овогодишниот фестивал, планирана е и промоција на монографијата «Вертикали» од театарскиот критичар Иван Ивановски. Прогласувањето на најдобрите и доделувањето на наградите е најавено за в сабота, 30 мај, во 20 часот и 30 минути, кога во чест на наградените ќе настапи драмската работилница на Сдруженијето на пензионери од Куманово со представата «Сомнително лице». Во рамки на представувањето на 51-то издание на ДАФ закажана е и пресконференција, што ќе се одржи в среда, 20 мај, со почеток од 11 часот во Клубот на писателите во Скопје.